Со завршувањето на првото пријавување во јунскиот уписен рок во средните училишта, првичните податоци покажуваат солиден интерес кај идните средношколци. Во Државното средно училиште „Коле Нехтенин“ во Штип се пријавени вкупно 172 ученика, во Средното општинско училиште „Јане Сандански“ 150 ученика, во Државниот музички училишен центар „Сергеј Михајлов“ 26 ученика. Децидна беше директорката на Средното општинско училиште „Коле Нехтенин“ дека се очекува зголемување на досегашната бројка по вториот уписен рок, кој е на 23 јуни. По завршување на првото пријавување во јунскиот уписен рок, како училиште Регионален центар за стручно образование и обука, со задоволство можам да кажам дека ние сме презадоволни од бројот на запишани ученици. Во моментот бројот на запишани ученици изнесува 172, меѓутоа има и девет ученика кои што со минимално намалување на бодовите ќе влезат во профилите за кои што конкурирале. Сѐ уште има останати места, второто пријавување е на 23 јуни и ги охрабруваме сите ученици кои што не се запишале од било која причина да дојдат во нашето училиште, да им објасниме каде има слободни места и да ги насочиме кон профилот согласно нивното образование од деветото одделение, основното образование. Според директорката на Државното средно училиште „Коле Нехтенин“ Јованка Шалева, слободни места сѐ уште има во сите образовни профили предвидени со конкурсот. Најголем број непополнети места има во тригодишното образование, како и во дел од машинските смерови, каде што се очекува дополнително запишување во следниот уписен рок. Според конкурсот, сѐ уште имаме места во сите профили, со тоа што најмногу слободни места има во тригодишното образование и уште нешто да се дополни во некој од машинските смерови. Во краток разговор, директорката на Средното општинско училиште „Јане Сандански“ Марија Николиќ посочи дека електронското пријавување за вториот уписен рок е закажано на 23 јуни, додека на 24 јуни учениците треба да ја достават потребната документација во училиштето и да го комплетираат процесот на запишување. Од Средното општинско училиште „Димитар Мирасчиев“ информираа дека првиот уписен рок е успешно реализиран, а заинтересираните ученици ќе може да конкурираат и во вториот уписен рок на 23 јуни.